за да се покрене една постапка, да речеме, кај студентскиот правобранител, тоа значи дека настанал некој конфликт и тој конфликт во, да речеме, уреденоста на тој закон за високо образование и статут на факултетот и универзитетот, мора да значи дека доколку тој конфликт биде сметан за правен конфликт и правно некакво прекршување на некакви права, тоа значи дека студентите автоматски имаат права. Да. Дали ги познаваат студентите своите права? Тоа е срцепарателно искрено прашање и прашање на кое што јас како правобранител сигурно сум дека и Милена најдуваме многу често и одговорот е секогаш негативен, за жал. Меѓутоа, барем јас сум многу оптимистична, пак ќе кажам, овие алатки и овие инструменти се поприлично млади и поприлично нови. Така. И кога своите студенти, кога всушност студентите сватија дека имаат инструменти кои што може да ги користат и дека постои усвари студент, инструмент студентски правобранител, тие автоматски сватија дека имаат и свои права. Правата се, пак ќе кажам, промовирани, лансирани и на некој начин вклучени во Законот за високо образование, мислам нека беа 30 и нешто на број. И треба време, значи треба време за да се стекне доверба како правобранител, како УСС, како ФСС, треба да на некој начин помине еден определен период како студентите би сватиле дека функционираме, дека многу непристрасно всушност разрешуваме работи и се бориме за некој студентски стандард. И веројатно тогаш веќе кога ќе на некој начин воспоставиме еден стандард кој што со секоја наредна генерација би се надминувал и надминувал, тогаш и уствари ќе сватат колку е битно и колку е важно да си академски граѓанин и колку може да биде фатално на некој начин прекитувањето на прикршок на некое право. Затоа што нели ако на некој студент му е прекршено право, при тоа тој не го распознава тоа, тој прикршок и не дава отпор против него, тоа значи дека ја загрозува академската заедница во целост. Апсолутно, да. Бидејќи кога ги размислиме, да, конфликтите се лоши, конфликтите не се чувствуваме убаво за време на конфликт, но конфликтите постојат со причина. Конфликтите се тука да постават некоја бариера, секако доколку не ескалираат, но конфликтите се тука да укажат дека нешто не е во ред, значи не е по мерка. Каде можат да ги дознаат студентите своите права? Конкретно за кај нас ние ги имаме објавено на страната, на Инстаграм страната, така, на Фейсбук страната, на Економски факултет, но ги има и на интернет. Да, во самиот закон. Самиот закон е нели на некој начин објавен на страната на Министерство за образование. Тој сам пишува на Google закон за високо образование. Буквално. Тој закон е јавен и достапен за сите студенти и ова нека биде апел и нека биде препорака сите студенти како активни чинители во академската заедница да го разгледаат тој закон и да сватат усвари од кое значење се тие во самото општество и каква улога играат тие во самото општество. Да. Многу често се среќаваме, на пример, сега моја колешка се отвори повик за... ако некој го интересира, нека бара, ми е гајле, нема врска, ќе сватат за што се работи, тоа е тоа. Бидејќи ќе кажам, реков веќе колешка. Се отвори место за практиканство по мојата струка и имаше некој конфликт на интервјуто, баш преска зборев ми, тоа ми беше многу интересно, буквално се поврзува со муабетов. На интервјуто колешка да си праша отворено, дали ќе добиат, мислам, оправдување, слободен ден за предавања, за испити и така натаму, бидејќи неа пред се и беше нели четврта година и беше важно да дипломира оваа година. И она која интервјуираше за да ја прими на практиканство, и рече као не, знаеш, тоа не е оправдано едно друго, но девојката го имаше прочитано законот за практиканство и знаеше дека дури да не ги исполни тие часови,
може да биде платено онолку часови колку што ќе изработи. Значи, ако не изработи 40 сати, изработи 35, ќе биде платено за 35, не за 40. И она која интервјуирала и рекла, а, добро си го прочитала закон, знаеш, добро, окей, така е. Мактана знаењето.